Многу е важно да се одржуваат вакви настани, пошто овие лица заслужуваат да бидат дел од нашата култура, од нашето секојдневие, да ги гледаме што почесто, за да ете направиме една поголема инклузија, тоест вклучување во тековниот нивен живот. Тука е преубаво чувството да бидеш дел од оваа екипа. Ја и Госи Бас се знаеме многу одамна. Сакам да го поздравам мојот пријател Денис Јанкуловски, кој што го прави овој настан толку успешен, што од настан по настан се поголема бројка и на луѓе има. Прекрасно чувство гледам кај дечињата, што стварно гледам задоволство кај сите дечиња, значи и со типичен и со атипичен развој, гледам вклученост на децата, што е најбитно, децата со типичен развој да се вклучат заедно со децата со атипичен развој. Значи, има најразлични игри, како што може да видиме, Не лути се човече, имаме полигон, имаме тенис, имаме шах, имаме тактилни качиња за децата со оштетен вид, имаме многу играње, многу пеење и секое дете може да учествува во тоа што сака да учествува. 6 години по ред, секоја година имаме се поголем и поголем одзив на дечиња што сакаат да учествуваат во овие игри и многу сме среќни и радосни што се зголемува бројот на дечиња на настана. Се многу важни затоа што на овој начин се крева свесноста, едноставно луѓето дознаваат дека има деца, лица со посебни потреби, едноставно дознаваат за нив и може да видат на вакви настани дека и тие се како и сите други деца и луѓе, не се разликуваат, сите се различни и посебни на свој начин и сите може да бидат вклучени во било какви активности. Едноставно треба да се однесуваат најнормално, како што се однесуваат кон било какво дете или било кое дете друго или било кој човек. И бидејќи едноставно овие деца со посебни потреби бараат само едноставно внимание кое што им се пружа на било кое дете. Бараат однос кој што му се пружа на било кое дете. Значи, ништо не бараат поразлично, туку да бидат забележани и секако дека тогаш, штом се забележани, секогаш има повратна реакција позитивна од другата страна. Не само за децата, туку за родителите повеќе. Сакам да им кажам да ги подготвуваат своите деца, да ги носат на оваа прекрасна манифестација Госи Бас и нека стане традиција.